Денеска во Мултикултурниот центар во Кочани се одржа музичко-фолклорен настан насловен Детска патувачка фолк библиотека и промоција на две фолк сликовници „Слушам кај шумат шумите“ и „Јовано Јованке“. Настан кој преку музички изведби се промовира македонското фолклорно наследство кај помладите генерации. Изнаоѓав начин како да ја популаризираме македонската фолк музика помеѓу најмладата генерација. И мислам дека направивме полн погодок, затоа што еве нашата патувачка, нашиот проект Патувачка фолк библиотека посети многу градови низ Македонија. Досега издадовме две изданија на сликовници, од една проста причина, затоа што сметаме дека на најмладите ќе им остане во сеќавање, доколку уште како мали им ги читаат овие песни и ги пеат заедно со своите родители, со баби и дедовци. На тој начин, сметам дека исполнувам една патриотска должност, а тоа е да се доближи народната песна до нашите најмали и уште од мали нозе да почнат да ја засакаат и да ја негуваат. Наидуваме на секаде каде што ќе помине патувачката фолк библиотека, наидуваме на срдечни пречеци, на аплаузи од најмладите и самите ќе видите, се забавуваме овде, неофицијално си пееме, се дружиме и мислам дека со тоа ни се исполнува срцето и душата. Настанот е во организација на јавната општинска установа Библиотека Искра и во соработка со Основното музичко училиште „Ристо Јуруков“ и Фолконика, Центар за зачувување на македонската фолк музика, фолклорно творештво, едукација и иновации за деца. Денешниот настан на наше големо задоволство реализираме еден многу интересен настан кој што е во организација на јавната општинска установа Библиотека Искра Кочани, а во соработка со Основното музичко училиште „Ристо Јуруков“, е исто така во соработка со нашите гости, тоа е невладината организација Фолконика, која што се занимава со зачувување, промоција и презентација на фолклорното културно наследство кај младата популација. Инаку, денешниот настан е наречен Детска фолклорна библиотека, а во која што ќе проследите, ќе видите на еден интерактивен начин ќе се зборува, односно ќе се презентира фолклорното македонско творештво. Исто така, ќе имаме промоција на две фолклорни сликовници, „Слушам кај шумам шумите“ и другата е со наслов „Јовано Јованке“. На интерактивниот настан со музички изведби, сѐ со цел претставување на македонското фолклорно наследство, учествуваа ученици од основните училишта од Кочани, како и од основното училиште од Оризари. Целта на овој настан, каде што младите ќе земаат учество, е да се научат младите генерации да го негуваат и да го зачувуваат македонското музичко, фолклорно, културно наследство.